Правобранител долго време го следи проблемот со децата корисници на дрога, било тоа да е преку непосредните увиди кои што ги прави во установите за лекување и третман на деца корисници на дрога или воопшто корисниците на дрога, преку поднесени преставки од страна на граѓаните, па дури и по иницијатива, односно покренување на постапка по собствена иницијатива. Сознанијата кои што ги има народниот правобранител се навистина алармантни и загрижувачки од аспект на тоа дека се повеќе деца стануваат корисници на дрога и психотропни супстанци, а се намалува возрастната граница на децата, па дури има податок дека во клиниките, во некои од клиниките во Скопје беа третирани, да кажам, деца корисници на дрога со 7-8 годишна возраст. Оно што вие го потигнете како прашање, како проблемно во општеството, апсолутно алармантно дека треба да се реши и дека може би веќе доцнеме и каснеме сите. Не би сакала да упатувам прашањето Министерство за здравство, затоа што нема пристани од нив и не би можеле да ми одговори никоја добра. Меѓутоа, сметам дека некој, не знам кој, може би вие како невладен сектор, можете да не поттикнете и да не придвижите нас владиниот сектор, дека треба реално да се седне на маса, реално да се разговара и отворено за проблема, покрај тоа што немаме добра статистика, односно точна статистика. Оставајќи на страна административните бариери кои што постојат, што навистина може да направиме, која се институцијата да преземе одреден аспект? Бидејќи без разлика на се, Комисија со здравство формирала комисија само за третманот да разговара прашањата. Знаеме дека кој проблемот е секторски и дека треба секој да го даде својот придонес во еден дел. Во насока дека разговараме за прашање за системско решавање на проблемот. Градот Скопје покажат како еден од добрите примери. И повторно се истите луѓе ние дискутираме. Ние најмалци тука кои што сме можеме нешто да направиме, затоа што луѓето кои што ги носат услугите не се присутни на денешната средба. Знаеме сите дека Македонија има меѓуресорска комисија за дроги, каде што седат сите представници од сите министерства и тие луѓе ги креираат политиките. Имаме национални стратегии кои што во пракса многу ретко се спроведуваат или се спроведуваат само одредени делови. Значи, јас ќе адлоцирам одговорноста пред се на повисоко ниво. Ќе завршам за уште еден момент во однос на разликата помеѓу ветувањата и сеќавањата. Оние кои што носат ветувања ги кршат. Ама нас не кршат сеќавањата. Од ова го дискутираме доста време, нас, зборувам сите нас, затоа што ние пак се соочуваме секојдневно со проблемите, ние пак го дискутираме истото. И верувате, нас ќе биде се поголем притисокот дека сте презаветувани, кршите, ама и на ваше кршењето оди во грбовите на некои што работат секојдневно со проблемите. Само во таа насока го зборувам. Мислам дека дел од заклучоците кои што ги извлеков може би ќе влезат во како препораки. Кога зборуваме за пошироката меѓународна рамка, треба да се има предвид основните принципи, генералните принципи по кои што се води Конвенцијата за права на децата. Тоа е принципот на заштита од дискриминација, принципот на најдобар интерес на детето, заштита на животот, преживувањето и развојот на детето и сослушување на потребите на детето. Тоа од овие принципи се води Конвенцијата за правата на децата и овие се принципи битни при креирањето на програмите за третман, рехабилитација и ресоциализација на децата. Самото сознание дека деца по 16 години користат дрога, дека лица по 14 години, односно деца секојдневно на улиците ги гледаме едуваат лепило и кои што понатаму се можни потенцијални корисници на било која од дрогите, а државата нема се уште разработено посебна стратегија за третман на овие деца и нема посебни установи каде што овие деца би можеле да бидат згрижени, соодветно лекувани и соодветно постапено, односно заштитени во конкретниот случај, укажува на неопходната потреба од превземање на соодветни мерки и тоа во би рекла во итен чекор.